Во Битола во текот на вчерашниот ден во организација на одбојкарската федерација на Македонија започна новата сезона во одбојкарската лига на Македонија за младинки. Во спортската сала на медицинското училиште Јован Калаузи во турнирски систем на два добиени сета поволен расплет за домакинот екипата на Пелистер Волеј во групата В. Младите одбојкарки на Пелистер Волеј во првиот дуел на денот загубија од актуелниот првак на Македонија, екипата на Работнички со 0:2, по сетови 16-25, 17-25. Избраничките на Роберт Митковски во вториот меч сепак забележаа победа, совладувајќи ја третопласираната екипа од минатата година, екипата на Љуботен со 2:0, по сетови 25-22, 25-15. Овие екипи се младинки, значи јуниорки младинки, 18 години помали. Екипи учесници се, ние сме значи домакини, Пелистер Волеј, Љуботен Тетово, Работнички жени Скопје и Шкендија Тетово. Првата утакмица беше победи Работнички, значи игравме ние со Работнички. Тоа е тоа, подобрио си победи, са наредно ќе видиме што ќе се дешава понатаму, како ќе се одвива денот ќе видиме. Имаме уште една утакмица за играње, се игра турнир систем. Се играат по две утакмици на секој турнир, значи има 4 утакмици, секој игра по две со двајца противници. Ќе видиме наредната ние со Љуботен, ќе видиме што ќе направи. Наредни активности, наредна недела, продолжуваме чисто домакини сме, турнир има исто само во кадетска категорија, значи 16 години и помали. Исто домакини, истиот принцип. Исто со нив ќе видиме како ќе види, како ќе се одвива тогаш за тогаш. Наредна најава кој ќе има. Од играта сме поприлично задоволни затоа што сепак пред нас имавме еден голем противник, можам да кажам, првак на Македонија од минатата година, Работнички жени, и задоволството сепак е на наша страна и покрај поразот, иако мислам дека можевме многу повеќе од ова, но сепак прв натпревар е, прв турнир, така да сезоната е долга, ќе има колку да се покаже. Па заинтересираноста искрено од година во година расти. Без разлика што започнавме со машка екипа првата година, 2011 година, меѓутоа сега сме преориентирани само на женската одбојка. И сме задоволни затоа што членството на вистина во континуитет расти. Како што гледате, ова е наша сала каде што тренираме. Прв пат сме во оваа сала затоа што на вистина требаше поголем простор. И сега веќе се задоволуваат условите за работа. Се надевам дека ќе треба и уште повеќе. Сериозноста пред се во пристапот на работата, сериозноста во начинот на тренирање со девојките, затоа што навистина сме одлучени да направиме некој резултат. Не сме тука само колку за да поминиме на сцената на македонската одбојка, тука сме за да направиме некој резултат. Минатата година само еден бараш надпревар одлучуваше за да бидеме во Final Four. Се надевам дека ова година ќе стигнеме таму, иако морам да признам дека групата е далеку потешка од она што беше минатата година, затоа што сепак пред нас е првакот на Македонија и сега одма наеднаш вториот надпревар ќе биде со третопласираната екипа од Љуботен Тетово. Така што ќе биде навистина исклучително тешко, тесна група, можам да кажам група на смртта, и но нема предавање, ќе одиме до крај. Прво и второ место не носат во бараш во групата за пласман во Final Four. Се надеваме дека ќе стигнеме до таму. По поволниот резултат во групната фаза за домакинот, екипата на Пелистер Волеј, младите одбојкарки во следната фаза ги очекуваат многу надпревари и големи резултати. Од почеток на создавањето на клубот до денес, овој клуб бележи значени резултати, а одбојкарките во нивните редови на секој надпревар ја докажуваат љубовта кон клубот.